Учениците од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов од Кочани го одбележаа своето влегување во светот на возрастните, газијки по црвениот тепих, кој беше поставен специјално за нив пред истоименото училиште, синоќа пред почетокот на матурската вечер. По завршувањето на класниот час, кој им беше последен заеднички за генерацијата која 4 години ги делеше убавите и лоши моменти во училиштето, учениците се збогуваа со училишните клупи. Поминати 4 години заедно, класен раководител на 4-ти 1, ова вечер е една од најзначајните и во нашата кариера и во нивниот живот, ке обележи завршувањето на средното образование. Пресреќен сум само што добив пекар за најиздржлив и најупорен класен. Се надевам дека ќе имате незаборавна вечер. Чувството да си матурант е прекрасно. Овие 4 години навистина поминаа мощно и убаво и за секогаш ќе ни останат во нашите срца и ќе ги паметиме до крајот на животот. Сега сум навистина многу среќна, но ќе бидам, се надевам, и во текот на целата вечер исто така возбудена и среќна, и целата вечер ќе поминеме мощно и убаво. Чувството е прекрасно, изворено покрај овие свои соученици кои се прекрасно дотерани и облечени за оваа матурска вечер. Со овие ученици со кои ќе се за последен пат ќе направиме оваа забава во нашите изминати 4 години. Изминатите 4 години поминаа прекрасно во дружба. Се чувствувам како да сонувам, значи како да не ми се случува ова мене, се некако беше многу брзо. Значи се спремавме подолго време, значи се беше како што треба. На крај еве овде сме да прославиме 4-годишното друштво и се надевам дека ќе се поминеме многу долго. Толку сме слични како порано, а сепак толку различни, како потполно нови личности. Драго ми е да се видам и школските, и другарите, и професорите, сите со кои што 4 години се дружевме и споделувавме на вистина многу нешта. Претпоставам дека они сте многу повозбудени, меѓутоа и ние понестина до оваа еуфорија, од ова пријатно расположение на децата и како што гледате на шареден убавино од ученички. И мислам дека и ние имаме трема, возбуда, поради нивната присуство и нивната убавина на овој денешен ден, кој што верувам дека долго ќе опаметиме и ќе имаме прилика после 10 години повторно се сретнеме со оваа генерација на ученици. Матурантите во нови декорации и гламурна облека се забавуваа до раните утрински часови во хотелот Градче во Кочани. Вечерва пак, учениците од завршните класови на Средното општинско училиште Гошо Викентијев од Кочани ќе ја прослават својата матурна.